Sportski žurnal. Значи, предходно зборувавме за кошарката, имавме гостин во пресрет на големото дерби од третата Лига Б група помеѓу Мегабаскет и Куманово, а најавјас уште на почетокот. Дека ќе зборуваме за она што од вчера, од синоќа до денеска е во нашите размислувања, во нашите дискусии, она што синоќа се случи, за мене од мој агол гледано изненадување и победата на Македонија од 5:0 во Ереван, многу висок резултат, а исто така уште поголемо она што Исланд го направи, малата државичка Исланд во Букурешт 0:0. За таа цел од психолошки агол разговараме со нашиот гостин во студиото, Јове Велески, психолог, а ја знам дека и, помеѓу другото, и спортски психолог. Добро вечер, добро ни дојде во студиото. Добро вечер на вас во студиото, добро вечер на гостите и благодарам што ме поканивте по втор пат да зборувам за некоја друга и поинтересна тема во врска со спортот. Да, јас спомнав за мене дека изненадување е Исланд 0:0. Не гледајќи на тоа дека Исланд е некоја земја, држава, репрезентација слаба фудбалска, меѓутоа бидејќи немаше никакви шанси за пласман на светското првенство, за исчекурување на табелата, таа најде некаков мотив за да одигра толку борбено, толку јуначки и да извади 0:0 со не знам колку пати поголемата небројно пати од себе Романија, која е една фудбалска сепак сила. Што мислите вие од ваш психолошки аспект? Видете, и за мене изненадување е тоа што го направи Македонија, а не тоа што го направи Исланд. Бидејќи свајчањето на спортот кај северните народи, свајчањето на спортот кај јужните народи е сосема малце поинаква тема. Значи, разликата е во воспитувањето. За народите кои доаѓаат од северот на Европа, каде што има поладни клима и каде што сонцето малце помалце греј во тој дел на светот, кај нив волјата, волевите активности сосема се поинаку детерминира. Ако одиме невробиолошки, ацетил холин трансферазата е таа кој го држи, кој го движи скелетно мускулниот систем. Што е тоа за овие што не се упатени? Па сега тоа е малце стручно дури и за мене како од моја област на медицинска психологија, меѓутоа ќе кажам дека сонцето, сонцевите зраци, топлината на ваздухот го стимулираат малце поинаку движењето на човекот низ природата. За еден човек кој се наоѓа од северните краишта, движењето е малце поголем напор во однос на оној кој што го има во јужните краишта. Знаете дека вие има во природата животни кои се топлокрвни и ладнокрвни, кои треба да се загреј. Значи, некој сличен принцип постои, меѓутоа во самото свајчење би тисување на луѓето од тие краишта и од јужните краишта кои се потемпераментни луѓе, побрзо ги менуваат активностите, навиките, побрзо реагираат и така натаки. Е, истите овие принципи се пресликани не само во нивниот живот, туку и во нивниот освајачење на спортот. Да земиме едни нордиски дисциплини во скијање. Видете колку голем напор се бара и колку голема издржливост на целото тело, се доведува телото во една состојба на загревање, за да може низ тој простор да се движи многу, кој е отежнат, да се движи многу лесно и брзо. Исто е со исландските фудбалери. Исланд е една специфична земја во Европа, каде што климата не променува од минус 2 степени до плюс 12 цела година. Значи, тие имаат еден многу стабилен систем и сето тоа влијае на нивниот нервен систем, на нивното свајчење на живото и на нивното разбирање на спортот. И ако земиме, за нив е спорто една мала,
zabave. Без разлика дали е професионален или е аматерски. Тие се вклучуваат по друг принцип. Тие одат на тренинг да го одработат тренингот максимално. Кај нас зависи дали му е паднат притисак, дали му е кренат, дали е гладен, дали има шејкер, му е низок, дали му е жешко, му е ладно. Нема комплетно да го одработи тренингот, а камо ли самото такмичење. За нашите спортисти повеќе товар отколку задоволство? Па не, за нашите спортисти е променлива варијабла спортот кога е во прашање климатската промена. Е сега имаме ние во нашиот спорт, во нашиот фудбал многу квалитетни луѓе кои фудбалери кои играат во многу озбилни клубови и озбилни лиги. Самото нивно присуство таму го менува начинот на размислување према спортот. Да го одиграат максимално квалитетно. А јас сум горд на тоа. А исланджаните, шведжаните, норвежаните, северните ирци, па и шкотланджаните играат тие до максимум, до отказ, без разлика дали ќе добија или ќе изгуба играта. Гледате вие италијанците или шпанците како играат. Значи играат на лукавство, на мали закачки, на нарушување на играта на противникот, за разлика од овие кои што сакаат да ја манифестираат сета своја сила на мускулно-скелетниот систем и на мозочните активности. Е, тука е таа разлика. Втората анализа што би ја направил во однос на државата со кој Исланд играше, Романија. Романија спаѓа во групата на источноевропски држави кои што имаат извонреден социјалистички спорт, меѓутоа со транзициите влегува во криза на фудбалот. Значи Романија беше првата екипа од Романија која што ја го освои купот на шампионите, тогашната СТУА во еден извонреден надпревар со Барселона, среде Шпанија, во Севиља. Голманот беше јунак. Голманот дукав да му одбрани пет пенали, убаво се сеќам 85-та година. Шести. И, значи, романците има одличен фудбал, одличен ракомет, одлична атлетика, одлично джудо, боксерите му беа добри. Значи, тие има еден стабилен систем каде спортот беше финансиран до максимум и каде што луѓето кои се баваат со спорт знаат дека ќе има и иднина во спорто и иднина после спорто. Сегашната состојба во Романија, да речиме спортско-социолошки гледано и психолошки, е неизвестна. Малце, многу малце имаме романци во квалитетните лиги. И сега, начинот на кој се размислува е несигурен. Тие немаат доверба во собствените психолошки перформанси дека може да го добијат Исланд. И се судрија два концепти психолошки. Едни кои сакаат да си одиграат и си одработат максимално, значи уживаат во што го прават и професионално го работа, и едни кои што се под притисок. Е, овие што се под притисок, нормално не успеа на трешната бариера да ја пробијат и да успеат да се надминат себе си, затоа што во спорто не е доволна мотивација. Ја цело време го кажувам, во спорто е многу битна инспирација. Како што беше Дуду Джорджеску, како што беше Хаджи, кога Романија играше на овој светското првенство одлично, значи тие фудбалери беа одлични фудбалери. Меѓутоа сега нема такви фудбалери Романија кои што можат да се инспирираат, да бидат маестрални и да дадат максимум во спортот. Тука е разликата помеѓу судирот на двата концепти. Да додадам уште нешто, дека има Источна Европа еден голем број на такви држави кои што не можат да пробијат таа бариера и кои што играат лабаво баш по утакмиците кога треба да ги изиграат. Тука спаѓа и нашава Украина, спаѓа Словачка, понекогаш и Чешка, руските и белоруските екипи обавезно, Бугарија, да не ја прескокнам, значи Србија обавезно со еден извонреден тим каде што имаат неадекватна психолошка основа за развој. Не велам припрема, основа за развој на еден добар квалитетен фудбалер кој може да се надмени себе си. Но овој момент сепак не можеме да го избегнеме. Ние да бевме на местото на Исланд, каде што ги губиме шансите за пласман понатаму,
каде што кај нас и расположението паѓа фудбалско на цела нација, каде што се бараат можеби и оставки, бидејќи нема шанси, како ние би настапиле на некој надпревар кој би го сметале можеби и за беззначаен. Дали тоа е големата разлика овде во вчерашниот надпревар? Е разликата во менталитетот, меѓутоа и во разликата во подценувањето на екипите. Вие знаете што се случи на Германија кога ја подцени Македонија и на многу други репрезентации кои играле со послаби тимови, меѓутоа а во суштина се работи за менталитет на романците. Значи, резултатот 0-0 е резултат на кој што Романија го постигна, а не Исланд. Затоа што секаде во секоја дејност се бара некој предизвик. Човек да стигне до некоја цел. Овдека ние не би гледале никаква цел освојување на некаков бод или три бода, кога нам не ни врши никаква работа. А исланджаниве толку се бореа вчера во сите 90 и повеќе минути, така што романците и 13-14 корнери колку изведоа таму, имаа 65% посет на топката и пак не успеа ниту еден гол, а еден гол само им требаше на романците. Да, да, тоа е баш тој менталитет. Еве, ќе ве подсетам нашиот менталитет, како го надминуваше, например, во своето време Чича или познатиот Милен Милјанич. Правеше две селекции. Нашиот битолчанец, да кажеш. Битолчанец, да. Милјан Милјанич го знаеше овој менталитет на југословенските фудбалери тогашни и правеше две селекции, во кои што на вакви утакмици му даваше шанса на луѓе од бе тимо да се докажа дека може да игра во А тим, да настапуваат. И тоа беше додатна мотивација, значи имаше мотивирани фудбалери кои што може да и изиграат таа утакмица. Во овој тип на... Значи, фудбалери кои со душа чекаат да настапат. Да настапат. Во овој тип на играчите од Исланд, значи, тие настапуваат за да може да се докажат, да ги приметат европските менеджери и да ги земи некој клуб за да можат да настапат на континенталните првенства. Тоа воопшто не е мотив за подценување на фудбалерите на Исланд. Ние можеме да гледаме. Меѓутоа, македонци... Македонските фудбалери исто така играат сите во странство, во странските клубови. Сега да кажеме нешто и за ова што се случи вчера во Ереван. Добро, можеше да победи Македонија, сите и така очекувавме, но со пет постигнати, ниту еден примен гол, со таква доминација, навистина, така одекна како едно големо изненадување. Да, значи Македонија нема ваква супериорна до сега изиграна утакмица, макар да јас морам да признам дека не ја гледав утакмицата, бидејќи... Оправдано сигурно. Да, оправдано бев на работа, меѓутоа очекував дека Македонија ќе ја добие Ерменија, со оглед дека имаме некој континуиран ривалитет. Меѓутоа, колку што успеав да видам од снимките, видов дека скоро сите голови беа од контри, освен првиот, што покажува дека имаме играчи кои сакаат, знаат да трчат, знаат да дадат добар пас, знаат правовремено да се уфрлат. И за наша среќа ерменците го имаа баш тој фактор кој вие го потенциравте, дека му падна карактеро после примениот првиот и вториот гол, бидејќи му стана јасно дека не можат да изедначат или да направат позитивен, поволен резултат за нив. Се сеќавате дека во првите три кола ерменците беа водечка репрезентација и тоа беше многу поголемо изненадување за мене, затоа меѓутоа тие играат она освен победата над Романија која е направена 3-0, значи не е случајно дека Романија повторно прави кикс. Другото сето беа послабите репрезентации. Кога е екипата во некоја серија, тогаш многу полесно се постигнува резултат во позитивна серија. Кога е во негативна серија, многу тешко се крива екипата. Јас сум работал со многу тренери од повисока класа кои што знаја дека
екипата тешко може да крене ако падни и тие бараја психолошка помош за да го најдат кои се тие елементи во линијата екипа кои што може да го направи таква штета тимот да не може да се крене. Во фудбалот е доволно еден да киксни, а цел тим да игра и да се изгуби такмицата, бидејќи 11, сега игра 14, 15 играчи. А што мислите, како се надмина овој проблем психолошки, би рекол, кога Македонија сега во серија не успеваше да победи, дори и со Исланд, кога игравне 0-2, беше резултатот, но за кратко време, кога сите помислија дека сигурна победа, 2-2, па и на домашен терен не се постигна гол со еве и со Ерменија. Поразот очекува на некој начин од Германија, на некој начин се сведоа шансите, да не речам на нула, но тука некаде, значи скоро и никој не веруваше дека Македонија може да стигне до второто место. Овој психолошки проблем како се надмина? Еве вчера како нашиве играчи да не наликува на македонскиот менталитет, туку игра така како да им зависи од тој натпревар што ќе направат, а не да зависи од она што Исланд подоста ќе го направи. Ако им зависеше што ќе направат, немаше да одиграат така, затоа што ќе има психолошка бариера. Тоа ќе го има сега со Исланд, мада јас сум оптимиста во однос на таа утакмица. Али морам да кажам дека не е се во психологијата во овој момент. Многу е тешко да мериш само психологијата, да ја ставиш на вагата и да речеш да, овој ми падна психички. Во овој момент сите јаки првенства се во одлична, во напредна фаза. Играчите се веќе поминати во загревање и влезени се во такмичарска активност која е на висока форма. Баш тие играчи вчера дадоја максимален допринос за Македонија. Играчите на Арменија, со исклучок на Миктаријан, таму игра или грузиец, беше не се сеќам. Таму игра, да. Значи, тој... Играше во Вардар еден... Играше, меѓутоа тие не играат во јаки. Не играат во јаки. Има и во Јужна Америка, исто играт... во Аргентина, еден играч што настапува за репутација на Арменија, значи на доста солидна репутација. Да, солидна, меѓутоа не играат во јаки европски лиги. Европските првенства се во висок ритам, Шпанската лига, Италијанската лига, каде што настапува наши Словачка, не знам кај настапува Унгарија, значи секаде кај што настапува, се добри. Мене ми е интересен феномен на нашиот фалиовски прилепчанецов, затоа што тоа момче го примило германскиот менталитет да игра секаде максимум онаму каде што ќе го поставиш. За него не е битно дали игра во германска лига, дали игра во англиска лига, дали игра во арапска лига. За него е битно да си го одработи максимуму и да си го дај својот допринос. Кога ќе дојде за репрезентацијата, тој чувствува едно задоволство, затоа што тој тимо го понесува него да се одржуваат понатаки. Барди, значи, од Шпанска лига, Столе Димитриевски, значи, тоа се врвни играчи на кои може еден тим да се во моментов да се подпри и тие си го дадоја вчера својот максимум. Кои се вашите сознанија, дали се работи на психолошки план во ова наша презентација, дали има таму спортски психолог? Па немам јас сознанија, сега работам инцидентно спортска психологија, ако некој се заинтересира за да му објаснам индивидуално во индивидуални спортови. Немам сознанија, катедрата за спортска психологија при факултетот за физичка култура ја води Ленче, не можам се сетам на презимето. Таа е во Олимпијски комитет, што прават там, како прават, не можам да коментирам. А во други репрезентации и клубови во Македонија? Во други репрезентации, јас сум ангажиран во Джудо Федерацијата, значи со континуирана обука во Лекарската комисија. Значи, најчесто сте во Джудото, меѓутоа, бевте и во ракометот да кажам дека во Тутунски комбинат, да, кога го освои купот, единствениот трофеј, Джорче Петров. Пелистер исто така. Комета Джорче Петров. Да, во сите тие клубови... Има едно прашање на Facebook, колко е клучен спортски психолог за постигнување квалитетни високи спортски резултати? Вклучен во Прилеп или во Македонија?
Konkretno za naše gosti? Da, da. Evo, za Island će kažem. Znači, ali za rakomet. Шест мина психолози работеа со репрезентацијата на Исланд, кога го игравме баражо за Европското првенство. Под... А не беше доволен еден? Не. Значи, шест мина, ако можам да сватам, бијќи се многу ракометари, репрезентацијата на Исланд некаде во Грција се припремаше за утакмицата со Македонија, за бараж на Олимпијада или беше, не знам. И ние два пати отпаднавме од репрезентацијата на Исланд. Истата таа репрезентација го освои третото место на Олимпискиот турнир во Сидни. 2000-та година? Да. Ако сум... Сидни, мислам, или Пекинг, не знам. Во Атина, не. Во Атина не беше. Зошто 6 мина не беше за вас изненадување толку голема бројка на психолози? Јас можам само да дешифрирам, бидејќи сум... самоук спортски психолог, мојата насока е друга, специјалност е друга. Сум се едуцирал за други специјалности, меѓутоа можам да предпоставам што работеа тие, бидејќи континуирано ги следам трудовите кои се појавуваат од спортската психологија. За нивна несреќа никој не се сети да ме повика. За да му образложам, иако во еден момент бев и советник на Международни олимписки комитет за волонтерски прашања. Али од нашиот олимписки комитет никој не се сети да ме повика. Па, јас се сеќам во едно време разговаравме да препорачам на некои спортски клубови во Прилеп да соработуваат со вас, да побараат некоја поддршка. Вие се понудивте и така волонтерски, да кажам, да пристапите, но ете... Мислам дека не наидовте премногу на одзив, на прием, освен еве во џудото и во ракометниот клуб Тутунски комбинат, кога го освои тој единствен трофеј. Има и други спортови каде што сум работел, имал интересни луѓе. Во Прилеп? Во Прилеп, да, во атлетиката. Покојниот професор Джорджи Гешовски ме ангажираше кога некоја дете требаше да го потурниме. Сум работил и во аероклубовите, и во фудбало, кога беше Јунус, тука, кога беше покојни Смилески тренер. Значи, една од најголемите победи во фудбало на некогашна победа со Мителанд. А Мителанд го гледаме сега какво гигант е. Да. 2:0, а со можност и за многу висок резултат беше на тој натпреварот. Значи победа кога го освои купо, првенството, помагав, значи редовно му праќав анализи, да не речам за битолски Пелистер, за тутунски комбинат. Кога Пелистер влезе во финалето на челендж купот европски. Да, изигравме едно финале кое за жал во финалето. Макаловски играше за Пелистер. Во финалето не се изменаџираа добро снагите, бидејќи беше исцрпена екипата и не се одмори екипата за да може да... Тоа беше страшна екипа. Тоа беше репрезентацијата на Македонија. Пелистер. За оние што не се упатени, верувам дека малкумина се упатени во оваа сфера спортски психолог или спортска психологија, како изгледа ваша работа во еден клуб? Еве да речиме, фудбалски клуб или ракометен клуб? Видете, спортскиот психолог во еден клуб не е да дели ум по Прилепски, шо вели. Него... А обично и така се свајќа? Да. Овој сега мене ќе ми кажува, јас шо знам. И зато не ме ангажира многу Прилепски ве тренери, а ве зашто ќе ви кажам. Ако еден странски тренер дојди и побара мислење од спортски психолог, конкретно од мене, Маковај Покрајац, Сиделе, Костич, покојни тие, значи сите ако дојде, значи бара некој ти кажува точно конкретно шо сака. Точно конкретно проблем. Например, проблема на Пелистер беше како му се движи динамиката на играта. И јас ја разглобив таа динамика дека на секој 3 минути ти ја го менува ритам. А потребна беше една анализа, едно подолго следење на тие играчи. Да, анализата, како се движи играта, го води. Српските тренери од бивша Југославија, тие ќе те слуша, ќе зема она што му треба, ама конкретно.
А нашиве само че мафта со глата како академици и че речаеве овој че ми кажува во мене, ретко кој од прилепски ветеринари може да го свати сето тоа. Еве, можете да ги прашате, еве, да речеме Благоја Петрески и уште едно момче кој беше тренер. Благоја Петрески ја водеше женската екипа на... И уште него беше уште едно момче кој не можам да се сетам на името, нека ми извини. На тастата му беше внук, мислам, на покојни таста. Тој е Кузмановски. И играја такмица со Ѓорче Петров Кометал, кога беше европски шампион, и во побараја како да го реша, како да освежи екипата. Ѓорче Петров Кометал во прво полувреме му даде само 7 гола. Раз основа на анализа што ја направивме, и додека можеа да држа, а јас му кажав дека 60% од такмицата и 3 може да издржа, толку издржа го има резултатот активен. 8, 7, 7, 10, 9, 11, 10, се до не може. Ни една екипа домашна не можеше да се спротистави. Не? Еве, тој пример го кажувам и тоа беше една обична анализа, одоко направена и така. Иначе, кога работам индивидуално, имаше еден одличен апарат во просторите на медицина на трудот, кој ја мереше скочност и ја мереше реакцијата на раката и ногата на визуелен и аудитивен сигнал. Тоа значи на светлост или на звук. Ако ти чкрт на патиките во салата на голманот, ти треба како крило да се најдеш пред другата страна на игралиштето, како што правише Страшо, кога беше крило во Тутунски комбинат, Диме Тапано и сите тие, значи, тоа е еден осет кој се формира низ самата екипа. Затоа треба следни вежби. Ни еден тим во клуб во Прилеп не прави следни вежби. Јас имам едно прашање до нашиот гостин. Со женски екипи или со машки екипи е потешко да се работи кога станува збор за подготовки на екипи во спортска психологија? Жените се подисциплинирани. Многу подисциплинирани во однос на сеќајните на спорт. Валда се на нивната физиологија. Телесна физиологија. Затоа што тие има телесен отворен систем на месечен циклус. И тие го имаат таа дисциплина. Има дисциплината на игра. И јас имам такво сознание дека жените се подисциплинирани. Користам прилика да го кажам и последниот пример со нашата каратистка Поликсенија Јовановска, која на настапи на Олимпијадата, на моје задоволство. И во еден момент се обратија до мене да и помогнам. Почнав да работам, анализи да правам со неја и направив анализите. И на крај резултатот испаднува, ја првпат го кажувам во јавност, испаднува онака како што ги направи сите статистички методи. Значи, и фалеше уште една мала психолошка припрема. Самото чувство на задоволство и импресиите од Олимпијадата не ги дозволија да го покажи максимумот од она што го знае. Друга работа е тука конкуренцијата на двете девојки кои си заминаа во Австралија, кои беа одлични од тој брачниот пар, каратисти, се и минава тешко ми пајджат, меѓутоа, значи, за се треба една тимска и организирана работа. Златко, што замина во Австралија. Ете, така, со неговите чеки и сопруга. Значи, ако постоеше тој тим, јас ви тврдам дека Македонија ќе имаше медаља од Олимпијадата во Токио. Има еден момент кој во едно време се дискутираше за него, се спомнуваше често, дека македонските спортисти имаат некој комплекс на пониска вредност и кога ќе дојде некој фаворит се предаваат пред да излезат на терен. Дали тој комплекс конечно се надмина? Најте како. Не се надмина тој комплекс. Не барем во Прилеп. Има поединечни случаеви, али тие се индивидуални.
kako što je momčeta što osvojivo tekvando, bronza, srebrna medalja, kako što je Ilina Arsova koja se kači na Mont Everest i gi osvoji site vrvovi. Znači, takvi ima individualni. Međutim, sportu u ovoj moment se premestuva, ja go sledam, dinamikata na sportu se pomestuva u neku nugu posloženi sportsko muskulno-motorni i aktivnosti. Ultramaratoni. Ovo je ultimate fight. Znači, kada što bara znanje na poveće sportoj, triatlon, biatlon, znači to se sportoj kada što čovjek se takmiči sam su sebe si. Ovo vi go kažu vam za da go razberite vaše to prašajnje, da li se nadmine toj kompleks. Koga vi izleguvate na takmičenje, vi izleguvate da se takmičite su sam su sebe si. Da vidite do kaj vi se možnostite i kako možete telesno da gi podminite, nadminite. Ima mnogo finti koji sega ja ne bi gi kažu ovo javnosta, znači tije se stručni raboti, zato što neko može pogrešno da me shvati. Međutim, ako se obrati do mene, ja ću mu objasnam što i kako može da napravi se neko sportista. Znači, čovjek se takmiči sam sa sebe. Sportot ne je samo disciplina na da dojdeš do nekoja medalja, po svakoja cena, da dojdeš do pari ili da dojdeš do nekoj rekordi. Množi mnogumina će mi kritikuva, ama za mene utkata na Novak Đoković na olimpijadate je golem promaši. Zato što ti možeš da vleziš u sistem na takmičenja kaj što ima Grand Slam, Grand Prix. Ама духот на олимпизмот е нешто посебно. И да бидиш на врво на олимпискиот свет, тоа е посебно чувство и задоволство. Значи, приоритет требаш да го биде... Тоа е спортскиот дел кој што еден спортиста треба да ги има во своето, во своето портфолио. Е, сега, ја не можам да го критикувам затоа што тој е врвен спортиста и затоа што тој балансира со своите... Тешко некој да му најде некоја мана. Да, меѓутоа, еве вака да кажам за јавност, моето мислење, дека во психолошкиот дел тој не дека не сакаше. Сакаше, меѓутоа, беше толку опуштен што мислеше со една таква опуштеност може да го освои лесно златниот медал. Миналет, едни олимписки игри освои бронза, мислам. Меѓутоа, олимпискиот победник е посебна овај категорија на еден спортиста дека најпрестижно спортосе... натпрерување. Да, се кажа. Се качил на врво на спортските доживувања. Не зборувам за професионални, за сите, за рекорди и така натаки. Велески, знам дека имате обврски професионални, време во многу брзо поминува. Сакам да ве прашам уште за овој надпревар сега се ближи, меѓутоа, сега каде сте ангажирани? Прво да ми говорите. Спорски. Дали сте ангажирани во Прилеп на предоснова на ова спортска психолог? Како спортски психолог, не. Меѓутоа, јас секогаш кога да дојди спортиста, јас во моја ординација, во амбуланта, секогаш му посветувам внимание. Значи, поединечно спортисти доаѓаат? Да, доаѓа индивидуално. Имав договор со доктор Иван Таневски, специјалист по спортска медицина, да ми праиќа деца кои што треба да се заинтересирани. Тој отиде во пензија. Сега со коронава малце се пореметија околностите, меѓутоа, јас секогаш стом на располагање и волонтерски да ја завршам работата. Сакав да кажам една анекдота, ако ми дозволите, за... Поелет? За... колку може да влијае спортската психологија на еден спортски успех. А се работи за едно такмичење на едно момче кое го носевме преку джудо клубо на такмичење во Сремска Митровица. И детето беше изводреден джудиста за категоријата која беше, значи многу јако, силно, од позната спортска фамилија. Са
Утрото кога требаше да тргнеме, тргнавме негде овде ка пред хотел Скопје тогашен, тука не чекаше пред комбето, го испрати баба му со зборовите. Пази бабе да не се убиеш. Да не се повреди. Да не се повредиш по Прилепски. Видете колку мал се фалеше за тоа дете во прво коло да изгуби. Значи, секогаш кога се работи во спортот, фамилијата игра огромна улога во формирањето на спортската личност. Јас знам многу добар атлетичар, многу добар велосипедист исто така, на кој татко му цело време смета дека тој треба да биде фудбалер и да игра во Росломан или да игра во Бршан или не знам каде. Значи, на тој начин на некој го трасирате детето да оди во погрешна насега кога е спорт. Сега, не би ги зел во предвид оние сите материјални компоненти кои го пратат спортот, што секако има голема улога во мотивацијата. Затоа што ако имаме еден спортиста, ние континуирано да го праичаме на меѓународни такмичења, на припреми, на големи турнири, тогаш и кога тој ќе заврши да му одредиме дека ќе биде во една добра позиција животна, да ќе се занимава со спорт, дека ќе зема плата, ќе гледа семејство, тогаш можеме да сметаме за една државна грижа. Тоа многу влија и на обшествената окружување на психолошкиот момент во спорту. Психологијава и во спортот е неизоставен дел, барем кога гледаме овие развиени спортски држави. И од тука, од таа гледна точка, мене ми е многу чудно како толку време помина, еве 2021 сме, да не се зема предвид дека спортски психолог треба да има барем во овие со поголеми буџети клубови во Македонија, па и во Прилеп. Бидејќи за спортски психолози слушаме кој знае колку децении наназад. Имаме разговарано со вас и вие се подсетивте дека еден Хајдук Сплит 71-та или 70-та година имал, а сега брат ми кажа дека тој се сеќава Осијек исто така таа година имал некој психолог, ми се чини дека беше од Чешка или од Полска, Полска, т.е. по негово сеќавање. Значи, 50-тина години поминати на овие простори, а овде се уште нема чувство некое дека е потребно да се има психологијата спортска во спортот. 70-тите Ријека имаше школа за организација на работа, мислам факултет, меѓу кои другото беше факултет за психологија на трудот и кадровска психологија, каде се изучуваше еден дел за спортот. И во тој контекст имаше многу психолози, а иначе точно е дека во Европа предначаја честите во однос на спортската психологија и работеја доста и во Белград, меѓутоа во последно време не се услушнал од клубовите дека работат, ни во Партизан, ни во Звезда, во големите клубови. Таму каде што нема потреба, спортски психолог не работи, например во ватерполото, во Србија, во Хрватска, значи нема потреба, тие си имаат свој систем и само ги внесуваат тој сензомоторни испитувања во активностите на тренажниот процес. Овде кај нас мислам дека клубовите се борат да обстанат. Значи, јас сум задоволен што клубовите го имаат воспитно тренажниот процес во насока на формирање на здрава личност, значи, телесна. Тоа ми е мене во овој момент доволно. А за да размислуваме за големи резултати, стварно треба спортски психолог. Видете, Олимписки комитет и сите федерации озбилни, за да настапиш на едно европско светско првенство, Олимпијада, бара тим во кој што мора да имаш стручен тренер, кондиционен тренер, психолог, лекар и диететичар, човек за искра. И тие луѓе се лиценцирани.
мојата лиценца, мислам дека уште трај од Международниот олимписки комитет. Ама тие се луѓе кои знаат што сака и што бара и како да го организира сето тоа. Не може секој да се занимава конкретно за психологијава. Не може да поете на психотерапевт и да очекувате да ве релаксира, а да настапите на такмичење. Значи, мора да има една доза на анксиозност, немир, возбуда која е мерлива категорија, која се мери и која влијае на моторното и физиолошката состојба. И тоа треба да знаете да го измерите. Значи, треба да имате мерни инструменти за да го измерите, да го процените и да кажете во некоја предикција и перспектива кога ќе се појави, кога ќе се повлече. И да го завршим разговорот со она што следува в недела, се игра овој напрат пресуден за Македонија против Исланд. Исланд ни помогна, е сега тој истиот Исланд треба да го победиме. Сега како да преовладува некој мислење дека се е готово, се е завршено, што мислите, што треба на психолошки план да се преземе за се да биде во ред со наша репутација в недела кога ќе излезе на Мегдан со Исланд во Скопје пред многу публика? Јас сум оптимиста, како навивач, да речам. Сум оптимиста затоа што имаме стабилни фудбалери кои се во одлична форма. Та форма која мериме ние сега во однос на потрошувачката и ангажмано, значи таа форма ќе видиме колку е во однос на екипата на Исланд. Затоа се прати статистики што ги гледаме, ама не ги даваат сите, бидејќи се кријат некои податоци. Е, сега, правило е тимо што повеќе трча да победи. Во екипава на Исланд, мислам дека ќе игра истата игра. Наша предност е што имаме играчи кои се некој ниво над техничко ниво над играчите од Исланд. И мислам дека таа компонента ќе ја одлучи утакмицата. Значи имаме ние мали, ајде да ги речам, го немаме чаробњакот или волшебникот Пандев, меѓутоа имаме ги имаме неговите калфи. Значи ги имаме наследници. Да не, уште не се наследници, меѓутоа калфи што купија некоја магија од него и може да ја реализираат. Стадионо, не знам колку ќе биде пол, меѓутоа е инспирација. Зборувам за инспирација, не за мотивација. Мотивацијата имаме, може да му речем, че да земите по милион долари и да изгора. Ако се пласирате, ама зборувам за инспирација. Значи, инспирацијата таа ќе биде. Очекувам, значи, внимателно околу овие два термина. Очекувам негде околу, да биде околу сат време активната игра на Македонија. После тоа треба тренерот да размислува што ќе внеси и како ќе ја промени играта. Према она што огледав со Романија, романците не ја кренаа играта горе. Значи, перцепцијата, визуелните активности беа во долниот дел на играта, каде што ние можеме да го измориме Исланд. Ама за да го постигнеш горе, треба, кога ќе падни концентрацијата и уморот, да ја крениш играта горе. Значи, и да пробаш да горе да ја решиш такмицата со глава. Значи, тука би требало да размислува Боби Милески. Иако е крупен игр, беше крупен играч, никој играше слабо со глава, повеќе со нозе, меѓутоа тој е стабилен човек и тренер и мислам дека знае да ги донеси момците во добра позиција. Па веќе се докажа со тие што ги одведе на Европското првенство, да. Младата репрезентација, да. Па сега се надеваме истото и со ова сениорска, но на светско првенство. Видете, ова не е клучна утакмица, после има Бараш. Значи, ова е една утакмица која ќе ги оправда како да ја донесам дефиницијата. Ќе ги оправда сите квалитети на македонската репрезентација и ќе биде доволно ако се пласираме во Бараш.
Таму дали ќе бараме дополнителни мотиви, тоа е друго прашање. Али сега ова утакмица, мислам дека ќе ја решиме. Чекор по чекор. А да знаете дека најмногу што може Македонија да изигра до 65-та минута. Активно. После ќе мора да бара решение. Значи, ако е 0 спрема 0 до 65-та, да видиме што видете, дали после, можеме да издржиме. Сега утакмиците се решава на еден потек. Значи, тој, затоа, ајде сега продолжихме со разговорот, затоа има, секој тим треба да има оперативен и инструментален играч. Затоа јас инсистирам да се консултира спортски психолог. Кој му е оперативен играч и кој му е инструментален играч на во моментов на Милевски, дали има, не знам. Да знам, ќе ви кажам. Добро, во овие 30-тина и повеќе минути разбравме многу работи околу спортска психологија, бидејќи ретко се посветува внимание на ова, па се е добре дојдено од ваша страна. Ви благодарам за учеството и по овие настани што ги коментиравме, може би по тие надпревари што ќе бидат бараш, повторно да се сретнеме и да се видиме, може би по некој ваш позначен ангажман на спортско поле. Ви благодарам за поканата и му благодарам на слушателите за вниманието. Одиме со кратка пауза, со музика, потоа завршницата на емисијата.